Здраво, јас сум Маријана, дефектолог во Средното општинско училиште Свети Кирил и Методиј од Неготино. Работам како дефектолог и го пријавив кај во своја емисија мојот ученик, првиот матурант, Орданче Колев. Вака претставена, оваа пријава изгледа како вообичаена. Но на посетата на Неготино и Средното училиште Кирил и Методиј и претходеше писмо упатено до нашиот Facebook профил, токму од дефектологот. Јас сум Маријана, работам како дефектолог во Средното училиште во Неготино. Оваа година го имам првиот матурант од моите ученици. Се работи за ученик со попреченост во развојот. Весело дете, шири позитивност, секогаш со насмевка на лице. Тоа е нашиот Орце. Семејството од каде што потекнува е финансиски загрозено. Таткото, кој до скоро време одеше на работа, сега е отпуштен од работа. Мајката е домаќинка и не е способна за работа. Има помало братче. Но тука е Орце, кој помага во домашните работи, како и во работата по лозјето. Вреден, работлив и, најважно, искрен и чесен. Во четирите години што ги поминавме заедно, споделувавме и тажни и весели моменти. Како ја спремаме проектната за матура, така ми се кине срцето. Детето е со цел да заврши школување, да се вработи, па сѐ по ред, што би рекол Орцето. Скромноста е негова одлика. Дури срамежливо прифаќа коцка чоколатце. Досега помагав колку можам, со алишта. Не го одминував за празници ни него, ни братчето со подароци. Цел клас заедно му го прославуваме роденденот. Радосен бескрајно и многу моменти кои никогаш нема да се заборават, затоа што Орцето е ВИП. Однапред ви благодарам. Здраво, јас сум Орданче Колев. Живеам во село Долни Дисун. Имам 18 години, учам во гимназијата Кирил и Методиј. Која струка? Прехранбен техничар. Седам со Орданчето Колев, другар ми е, од прва до четврта година, многу е фин, за учењето си помагаме и двајцата, на часовите не зборува,